Денеска на 9 мај Европа ја слави 75 годишнината од Шумановата декларација која го трасираше патот за основање на Европската унија. Денот на Европа се прославува преку организирање широк спектар активности и културни настани. Еден од нив е и утрешниот кој ќе се одвива на школка во градскиот парк на Скопје под мотото Европа низ детските очи, а во организација на Националната агенција за европски програми и мобилност. Сите детали за настанот ги слушаме од директорот на Националната агенција, господинот Петар Богоевски. Предсе, нека ни е честит и вековит денот на Европа. Благодарам прво на покана да може да го представиме настанот кој се одржи на 10-ти, еден ден покасно, меѓутоа со поголема помпа и значење, бидејќи учениците се послободни во сабота. Честитки на денот на Европа, ден кој ние сите го одбележуваме, празнуваме и мислам дека особено ние македонците имаме право на одбележување тој ден, бидејќи одбележуваме ослободување или завршување на големата војна во Европа, на Втората светска војна, мирот го славиме на Европа, а сите наши предци се длабоко вградени во тие европски вредности, во тоа ослободување на Европа. Така да, на некој начин, нашите деца треба поблиску да ги доближиме и да ги запознаеме што се европските вредности, кој е тој вредностен систем во кој ние природно припаѓаме, дека ние сме апсолутно и денес дел од Европа, европската цивилизација и култура. Европската унија е политичка организација во која се стремиме да станеме земја членка, меѓутоа ние сме и како субстрат на европската цивилизација и култура. И директно вградени во причините за обележување на Денот на Европа. Така да, малку се најавме оваа година затекнати од непланирани активности токму на тој ден, но сега започнуваме со тоа. Тоа ќе влезе во редовна пракса во агенцијата, во годишната програма. И планираме до година здравје да воведеме една меѓународна награда која ќе доделува меѓународна жири, комисија во областа на образованието и успешноста на спроведување на Еразмус програмите, Европскиот солидарен корпус, мрежите кои се составен дел од тие европски фондови. Значи, најуспешниот кој ќе работи на таа на реализација на истите програми за следната година да добие признание на Денот на Европа во 2026 година. И тоа ќе добие веќе една институционална димензија и редовна пракса на одбележување на овој ден. Што можеме да очекуваме од утрешниот ден? Каков тип на активности? Во суштина, не сакаме тоа да биде црвени теписи, фракови и официјалности. Сакавме да биде отворен ден и за децата од училиштата и градинките, но отворен ден и за сите кои посетуваат градскиот парк тој ден во сабота, за сите кои сакаат да дојдат се поканети, добре дојдени. Настанот е музички хепенинг, како квиз, 4 различни елементи. Едните ќе имаат квиз како или да ги покаже своите знаења за Европа и Денот на Европа, друг боите на Европа и како децата ја знаат и кои се запознаени со Европската унија. Третиот дел ќе биде и караоке, така според возрастите на сите учесници ќе имаат различни катчиња, но во суштина дружбата помеѓу сите ученици од сите школи испраќа порака на заедништво и на припадност на сите млади кон европската идеја и поддршка за сонозна интеграција на Македонија во Европската унија. Претпоставувам дека ќе бидат задоволни од ангажираните професионалци, бидејќи јас инсистирам да нема велелепни политички говори, да нема ништо од делот на политиката, се да биде во рамки на забавата, насмевката и дружењето. И мислам дека и во иднина ќе продолжиме се почесто организираме настани, каде што ќе интегрираме се повеќе млади луѓе, ослободени од стегите и од политиката, а се повеќе да учат и да дознаваат за она што одбележуваме, што прославуваме, каде одиме и зошто тоа го правиме. Да не мисли дека тоа е само нека флоскула, дека е некој само неостварен сон или нешто што го говорат повозрастните по телевизија или по дома, него да знаат конкретно
за што станува збор. Какво е чувството да се организира еден ваков настан? Колку беше тешко или лесно да се имплементира истиот? Па со оглед на фактот дека сме ние мала институција, со мал број вработени, е предизвик секако, меѓутоа тука на помош се секоја школите, градинките, наставниот кадар кој е корисник на нашите програми, луѓе со искуство, ангажирани луѓе со искуство во организирање на разни настани, така да мислам дека за толку краток период од неколку дена, од 5-6 дена организација, дека ќе направиме одличен настан, бидејќи на некој начин луѓето прават атмосферата. Градскиот парк е прекрасна локација, се надевам дека нема да е врнежливо, иако е времето променливо. Школка е позната локација за такви ивенти. Луѓето знаат дека не одбележуваме туѓ, туку одбележуваме свој ден, како дел од Европа. И во таа смисла очекувам да помине се најдобар и на некој начин да стане и пракса, тоа да стане и дел од нашата култура на живење и тој ден да го вградиме кај нашите млади да го чувствуваат за свој празник. Може би најубавото во целиот овој настан е самиот факт што децата ни си игра и песна ќе можат да се поврзат со оние клучни поими, например како што се заедништвото, солидарноста, мултикултурализмот и така натаму. Јас секогаш инсистирам на 6 фундаментални европски вредности, кои многу се заборавени во последно време и врз база на истите е возможен и сонот за проширување на Европската Унија. Без тие фундаментални европски вредности не е возможна таа мисија на Европската Унија и обединување на европскиот континент. Затоа нашите деца, барем тука во Македонија, ќе ги воспитуваме во духот на европските фундаментални вредности и мислам дека она кое е дел од нашето домашно воспитување е буквално европска фундаментална вредност, бидејќи македонското општествено поведение е субстрат и е вградено во европската култура и цивилизација. За крај ни преостанува само да ги поканиме сите граѓани кои се во можност да дојдат утре на истоимената локација која веќе ја споминавте и за крај да споменеме уште некои детали околу почнувањето на настанот, време траењето и така натаму. Нема вие предуг настан, планирано е околу час и половина. Започнува во 11 часот сабота, градски парк, школка, ќе биде модерирано од професионалци од театарот за деца и младинци, ќе настапи Златно Славејче, ќе ги изведи двете химни на Македонија и на Европска Унија и останатите артисти, аниматори што се професионалци, така да мислам дека ќе биде еден настан за паметење и пример како во иднина треба да се одбележува Денот на Европа во Македонија. Јас верувам во тоа и за крај уште еднаш да ви го честитам денешниот празник. Благодарам и се надевам дека за кратко време ќе направиме и нов ивент и повторно ќе имаме прилика да се видиме со вашата телевизија. Се надевам и јас. Благодарам многу.